Традиционалните специалитети од Тетовскиот регион, како и народните носии од различни краишта на Полог, биа представени на манифестацијата Етно вешта жена. Караванот започна во Тетово со учество на овдешните вешти жени, а завршува на 15 декември во Кавадарци. Етно вешта жена представува анимирање на сите оние јадења и благи работи кои што порано ги правеле во старите, а сега веќе го пренесуваме од генерација на генерација. Се надеваме преку сето она што сега ќе го видат гледачите, успеваме на еден начин да на територијата на Тетово, каде што живеат многу националности, да ги промовираме, да се дружиме меѓусебно, да создаваме креации нови на основа оние што се постарите, и се она што ја сочинува програмата е токму жената да се најде на местото каде што е потребно, а тоа е семејството. Значи, овие 5 часа ќе ги искористиме да ги мотивираме жените, дека сепак семејната кујна е она која што секојаш треба да се чува. На Етно вешта жена имаше традиционални јадења карактеристични за различните етнички заедници по кои е познат Полошкиот регион. Јас подготвив на злифатми. Тоа е наше традиционално сладко јадење. Веќе 8 години сум членка на вешта жена. Јас сум активист и член на Сдруженијето и многу убаво се чувствувам. Убаво ме прифатија. Апелирам до сите жени албанки повеќе да се зачленуваат и да бидеме активни, зошто и ние ја имаме нашата кујна. Имаме што да представиме. Иначе сум член на вешта жена од 99-та година. И за оваа манифестација мислам дека е прекрасна и дека сите жени треба да се дружиме без разлика на нација и така да заживее нашиот град. Каква храна има овде подготвена традиционална? Има стари јадења подготвено. Ја исто така имам подготвено нешто старо, со спанач, со старински рецепти. И сите жени се трудеа да подготват нешто традиционално за градот. Тетово што е и од старите наши времиња. Традиционално секоја година, по повод 3 декември, денот на децата со посебни потреби, парите од продажбата на специалитетите се наменети токму за нив. Нашите активности не се поврзани само со настани како забава. Вечерва ние токму имаме дел од средствата за децата со посебни потреби, меѓутоа во еден друг начин тоа го правиме секоја година во чест на денот на децата со посебни потреби 3 декември им правиме забава на која што вештите жени сите овие што приготвуваат се дружат со дечињата, за тие 2 часа ги ослободуваме родителите од нив. На тој начин правиме на еден друг начин на социализација и доближувајќи им се на тие деца, повратно добиваме таква љубов што само се доживува, а не може да се опише со зборови. Манифестацијата Вешта жена се одржува 25 години. Има членки од исто толку градови од земјава.